Спомнавме веќе вашиот турски колега, тој излезе со многу јасна изјава, не е прв пат, од представник на турската влада, но сега среде Скопје со директно барање до властите да преземат конкретни дејства против поединци и структури на организацијата која што турската влада ја смета за терористичка. Тоа е организацијата на Фетула Гюлен, кој живее во екзил во САД, а Ердоган го смета за свој архи непријател. Тоа е ФЕТО. На кои структури конкретно се мисли? Ви каже колегата? Не зборувавме бидејќи не спаѓа во доменот на одбраната во детали. Меѓутоа, факт е дека помеѓу Министерствата за внатрешни работи, помеѓу владите, честопати циркулираат и пишани документи во таа смисла и се спомнуваат и поединци, се споменуваат и институции, како некои од образовните институции, вие знаете, невладини организации и така натаму. Дали турските власти го губат трпението, бидејќи некако се сеќавам дека ова е тема од доаѓањето на вашата влада на власт, па дури турската влада беше почестена нашиот премиер среде Анкара ФЕТО да ја нарече терористичка организација, што беше прв пат од устата на еден владин представник на нашата земја да го направи тоа. Ова темата не би ја врзувала со изборот на нашата влада, бидејќи вие знаете дека некои директно, но како временска одсечка некаква. Ова се овие 2 години од кои ние сме година и половина и повеќе избрана влада, но факт е дека имавме неколку ситуации, средби билатерални на највисоко ниво. Јас мислам дека немало средба на која ова прашање не е покренато. И ние на сите тие средби кажавме дека не зборуваме напамет кога осудуваме насилство. Особено насилство со намена да се предизвикаат одредени политички потези. Заради тоа што и ние сме се соочиле. Обидот да се влезе во парламентот и да се предизвика конфликт за да се спречи формирањето на нова влада беше употреба на насилство за политички цели. И од тој аспект сите тие потези ние ги осудуваме. Не сметаме дека се добар начин. 2 години трпеливо работевме за да, како велиме, срушиме режим со пенкал. Но сакам да кажам дека за овие теми ќе дискутираме, но и ќе ги почитуваме нашите закони. Станува збор за барање, за затворање на одредени организации, структури или за екстрадиција евентуални? Не би зборувала во детали, бидејќи се работи за комуникација која што е делумно и доверлива помеѓу двете влади и не би сакала да ги загрозам нашите односи кои се базираат на доверба. Меѓутоа, повеќе акцентот е насочен кон поединци кои што сметаат дека се поврзани со организацијата. Добро. Дали ова свое барање турската влада го доведува во некаква релација со прашањето за ратификација на пристапниот протокол за Северна Македонија во НАТО? Јас не гледам дека таа релација е директна, но убедена сум дека тоа би им влијаело на турските власти во брзината со која ќе пристапат кон ратификацијата. Инаку во поглед на ставот за наше членство во НАТО алијансата, тие тој став го кажувале континуирано, тие тој став го потврдија во февруари со потпишување на протоколот. И јас се сеќавам дека и на првата средба на министрите за одбрана, каде што можев да присуствувам, тоа беше од министерот Акар многу директно изјавено. Но се разбира дека државите понекогаш дозволуваат или имаат интерес и домашната агенда да се врзе со некој од надворешно политичките приоритети. И тоа не е невообичаено, и тоа не е неочекувано.